Поради допълнителната военна состојба, која трае 2 недели, на политичарите им дава повеќе простор за функционирање и е намален притисокот за донесување на конкретни датуми. Овие 2 недели нивниот фокус е насочен кон здравствената состојба во државата и облажување на неа. Протоколите знаете дека ги носи Комисијата за заразни болести. На барање на председателот на државата тие имаат подготвен еден документ кој што му го имаат доставено. Председателот ни го има поделено и до владата и до председателот, се разбира. Меѓутоа ќе видиме како ќе се одвиваат трендовите во овој период и така ќе се адаптираме. Здравјето е пред се. Фактот што имаме дополнителни 2 недели вонредна состојба ни дава повеќе простор да функционираме помалку под притисок на рокови. Така да сметам дека овие 2 недели треба да ги искористиме прво за максимален фокус на здравственото прашање и за комуникација помеѓу политичките партии, за да постигнеме консензус. Така да има време во текот на вонредната состојба да продолжиме комуникација за да постигнеме еден консензус по однос на датумот на избор. Што се однесува до протоколите кои би требале да се изработат за евентуални избори, се подготвуваат од страна на Комисијата за заразни болести и веќе има еден изработено по барање на председателот. Тој е доставен до владата, меѓутоа може да претрпи некои измени, а се зависи од трендовите во овој период и адаптирање на нив.